платани. Платаните се мощне важен дел од биолошката разновидност на Македонија и може да се сретнат на цела незина територија, најчесто како сами поединечни стегла. Заради својата старост и значење, во согласно со секторската студија за заштита на природното наследство на Македонија, изработена во 1999 година, на национално ниво се заштитени повеќе платански стебла на неколку локации низ Македонија. Врз основа на Законот за заштита на природата од 2021 година, на територијата на градот Охрид за природна редкост се прогласени 7 платанови дрвја. И тоа, стариот чинар во централното градско подрачје на Охрид. Чинарите во населбите Кошишта, Воска и Влашка Маала, како и чинарите пред домот на пензионери, пред зградата на Црвениот крст и на улицата Јане Сандански во Охрид. Уште при самото спомнување на зборот чинар, најчесто првата асоциација кај секого е стариот чинар во Охрид. Ова многу векови старо дрво го ужива статусот на природна редкост уште од 1967 година. Чинарското стебло се наоѓа на улицата Гоце Делчев. Високо е преку 24 метри, обемот му е над 6,20 метри, а проекцијата на крошната над 20 метри. Прогласен е за природна редкост на 25 септември 2019 година. За староста на овој чинар постојат повеќе различни мислења. Според првото, чинарот е стар 11 века, затоа што постои легенда, според која овој чинар го засадил лично Свети Климент Охридски уште во времето на постоењето на првиот словенски универзитет во Охрид. Според второто предание, чинарот обстои во околу 6 века. Според испитувањата на Италијанската фондација за джиновски дрвја од 2018 година, староста му е проценета на 1122 години, што охридскиот чинар го вбројува меѓу 6-те најстари дрвја на светот. Чинарот во населбата Воска, кој се наоѓа на крстосницата меѓу улиците Гоце Делчев и Бистрица, според локалното население е стар околу 500 години и е втор најстар чинар од 7-те заштитени во Охрид. На само 200 метри од централниот охридски чинар е чинарот во населба Кошишта, кој се наоѓа на самиот излез од Охридската чаршија кон западниот дел од градот на крстосницата меѓу улиците Гоце Делчев и Аба Семин. Официјални податоци за староста на овој чинар не постојат, но според локалното население, овој чинар потекнува од времето на Османлиската империја и е стар околу 300 години. Поради староста, лошата поставеност во просторот и поради тоа што во непосредна негова близина е изграден висок стамбен објект, денес изгледот на овој чинар е видно нарушен и деформиран, а стеблото неприродно навалено на едната страна. Чинарот дел од централното подрачје на Охрид се наоѓа на улицата Димитар Влахов, лоциран е пред објектот на Сдруженијето на пензионери во Охрид, наспроти влезот во Охридската гимназија Свети Климент Охридски. Се работи за релативно помлад од другите чинари, стар нешто повеќе од 100 години. Во 2016 година пресечени му се половина од три големи вертикални гранки, со што му е нарушен правилниот изглед. Дрвото е високо 20 метри, стеблото кај кореновиот врат има обем од речиси 5 метри, а наградна височина 3,5 метри. Во непосредна близина на чинарот, кај Сдруженијето на пензионери, пред зградата на Црвениот крст е лоциран уште еден чинар, заштитен како споменик на природата. За разлика од предходниот, ова е со природно развиена крошна врз која нема траги од интервенции. Централно има добро развиена гранка со добри странични гранки. Утврдената старост со методот на вадење из вртоци од стеблоцо, односно со преслеров сврдел и броење на годовите, е околу 100 години. Чинарот кој се наоѓа на само 150 метри од чинарите кај домот на пензионери и Црвениот крст кај кружниот тек кој се вкрстува на улиците Јане Сандански и Туристичка, има стебло со добро развиен хабитус и широко развиена правилна крошна. Официјални податоци за староста на овој чинар не постојат, а при неговата евалуација утврдено е дека е посаден пред околу 120 години.
Во однос на останатите, овој чинар може да се каже дека е во најдобра здравствена состојба, без забележителни оштетувања и заболувања на стеблото. 150 годишниот чинар во населбата Влашко Маало се наоѓа на крстосницата меѓу улиците Питу Гули и Марко Несторовски. За разлика од повеќето други, иако стар век и половина, овој чинар има многу правилна форма, со добро развиена крошна, право централно поставено стебло и широко развиени хоризонтални гранки. Самото дрво е високо 25 метри. Thank you.